Добре дојдовте во видео подкастот на самостојниот синдикат на новинарите и медиумските работници. Еден новитет во работата на ССНМ кој треба да ни овозможи во перспектива сите ние што сме директно или индиректно ангажирани во медиумите да дојдеме до сознанија кои ќе ни овозможат побрзо и поблиску да се запознаеме со нашите права, па обврските главно и ги знаеме. Дали ќе зборуваме за унапредување на односите и на нашите услови, или пак само заштита на истите и постоечките, ќе следите во следниот период на секој 15 дена во нова едиција од видео подкастот кој треба на нашите соработници, колеги, новинари, медиумски работници, да ни овозможи да бидеме во тек со сето она што се случува во нашата сфера и да си ги обезбедиме пред се основните услови од областа во која што работиме. Јас сум Пера Момировски, бидете со видео подкастот на каналот на YouTube на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници во Македонија. Во првата епизода, како што е тоа веројатно и традиција и вообичаено, имаме еден гостин кој што во моментов е и најважен во нашата област, ако ништо друго, важи за лидер, председателот на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници Павле Беловски. Но претходно, тука е колешката Теодора Цветковска, која што за вовет во ова емисија ќе ни понуди детали за што конкретно или пошироко ќе говориме во следниот период. Благодарам на најавата колега Момировски. Како што и самиот напомена, тука сме заедно со председателот на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници Павле Беловски, со кој малце пошироко ќе зборуваме за она што работи синдикатот на новинари и медиумски работници, како тој самиот се нашол да е член, па и како стигнал да биде председател на и начело на оваа организација, кои се последните активности и што всушност синдикатот планира за воиднина. Ви благодарам пред се за можноста. Ова е еден одличен момент каде што можеме да ги промовираме работничките права и во целост она што го работиме. Сепак јас сум задоволен бидејќи имаме ваква можност да разговараме за нашите теми, со оглед дека нашиот најголем проблем е недоволната запознаеност со она што не засега, што се нашите права и обврски. И тоа се оние состојби со кои ние често се соочуваме и ги добиваме прашањата, односно фидбек од нашите членови и работници е што прави синдикатот, што направивте вие за нашите права, зошто одредени состојби се повторуваат со години и така натаму и така натаму. Така што јас не би сакал да должам во однос на тоа, ќе разговараме подоцна, претпоставувам и вашите прашања се на таа тема. Како се најдов овде? Прашањето е многу едноставно и мислам дека е корисно бидејќи секој млад човек треба да се препознае и да ги минува тие процеси ако сака да биде комплетно делотворен во она што го работи. Јас бев еден најнормален млад човек кој дипломираше новинарство и влезе во една професија во која брзо свати дека не е се баш така розево, односно надворот тој публицитет кој го добиваме и од таа можност да се изразуваме и да бидеме корисни, сепак внатре во професијата има многу прекршување на работничките права, многу аномалии, состојби кои не засегаат. Нормално, после извесен период, секој од нас сваќа дека не може сам да се справи со сите тие состојби и дека здружувањето е едно од најважните начала, односно се наметнува и како потреба, дека само здружени можеме да ги менуваме состојбите. Приказната со синдикатот датира од самиот прв ден на формирањето на синдикатот и да бидете, така да кажам, мојата љубов кон ССНМ малку подлабока и поголема, бидејќи јас известував на тој ден. Бев испратен како новинар на формирањето на синдикатот, на основачкото собрание. Впечатоците беа прекрасни дека на мојата фела, значи моите колеги прават нешто заеднички и за подобрување на нашата состојба и на како една природна и здрава и корисна идеја го доживав сето тоа. Меѓутоа не се ангажирав веднаш целосно, помина известни години и доволно време за да сватам со колку проблеми се соочуваме, и така во изминатите 5 години, односно малку половина од функционирањето на синдикатот, сум активен преку извршниот одбор
И последните 2 години како председател на синдикатот, една огромна обврска и бреме која е носам, бидејќи станува збор, сите знаеме, за една мала, тесна професија, полна со проблеми, но многу важна и нужна, без која не се може да функционира едно демократско општество. Без намера да навлегуваме во историја, во елементи кои што би се важни, не е спорно, и на крајот на криштата мора да се повикаме на неа. Тамара Чаушидис практично е синоним за синдикално обединување на новинарите во Македонија. По неа Звездан Георгиевски, 2 големи имиња на македонското новинарско медиумско небо. Извлече ли од нив поуки, заклучоци, имаат ли тие, има ли препораки, имаат ли сега во моментов? Зарем ние имаме мали имиња во нашата професија? Секако. Значи, прво е привилегија, второ е чест да се наследат Тамара Чаушидис и Звездан Георгиевски во било што во нашата професија, па така и во синдикалното делување. Нормално да не забраваме, се се секогаш тука за нас. Чаушидис, наша драга колешка, и дел од извршниот одмор, така да целиот тој нејзин легаси од секој момент се прелева и на оние што го работиме понатака, но важно е да нагласиме дека годините си носат предизвици, така што ниту еден период не е ист. Надградуваме во однос на работата на ССНМ, многу состојби со кои можем да кажам не таа генерација, туку тој извршен или тој моментум на синдикатот се соочуваше, да не се повторуваме со историја, знаеме со какви предизвици се соочува со синдикатот. Имавме притворени новинари, имавме еклатантно кршење на работничките права, затворање на цели конгломерати на медиуми, така што тој пат што го изоде тресири, тој искуство што го акумулира Чаушидис па и Звездан во време на короната, секако го делиме секојдневно и надградуваме понатака. Синдикатот постојано ферментира, постојано се развива. Ниту еден период не е ист, нормално и колегите кои ќе наследат понатака ќе имаат сигурно сериозни предизвици. Меѓутоа останува едно нешто, еден елемент кој постојано не се провлекува. Тоа се условите, благосостојбата, работничките права на работниците, новинарите и медиумските работници. Тоа е она нешто, тоа е тој линк кој постојано ќе биде присутен од првиот ден на основањето на синдикатот, па нормално и вековити ќе остане. Има ли некоја видлива разлика за тоа што се променило на подобро, што можеме да си кажеме и самите, па како беше, како е сега, и нешто за кое, иако се работи веќе повеќе од деценија, сепак некако како да не се гледа крајот, како да треба уште труд, уште работа, уште заедништво? Пак ќе потсетам, затоа што сега имаме можност и нашите состојби да ги кажеме и пошироко, и освен нашите членови, јавноста да слуша. Синдикатот е доброволно членување во организацијата, така што на крајот од денот овде се собрани луѓе пред се ентузијасти кои сакаат да променат нешто или се трудат да променат нешто и да остават нешто, бидејќи ништо од нашата работа не може да се ползува за лична корист и да се однесе дома на крајот од денот. Меѓутоа, како што се случувавме со се поголеми проблеми, така да и се наметни потребата и синдикатот да се менува. Кога велам синдикатот е организација на членови и самата матрица, односно освен телата кои се пропишани во статутот и работата според деловникот, тоа е организација која мора да има здрава база. И она е на нешто што работиме последниот период, секако ние сите како колеги сме дел од тоа, а тоа е да направиме едно здраво јадро. Јас велам канцеларија, можеби терминот е бирократски, меѓутоа тоа е јадро каде што кое што постојано, да не речам и 24 часа ќе мониторира, ќе добива информации, ќе обработува и понатака ќе ги решава проблемите на нашите членови. Со оглед дека нашата професија е мала, тесна, со ограничен број на членови, се доведува до прашање постојано финансирањето. Не е тајна, ние не можеме тоа да го криеме, дека огромна поддршка е меѓународниот фактор, односно тие препознаваат нашиот труд и работа и секако за тоа сме и делимично финансирани, за да продолжиме, опостоиме и работиме и нормално да испорачуваме резултати. Така што предизвикот со кој синдикатот се соочува да
освен што формираше, да остане и да ја продолжи функционирањето преку здраво јадро, здрава канцеларија со квалитетни луѓе кои ги познаваат состојбите и кои може да предонесат понатака. 24 часа 7 дена во неделата. И Павле Беловски како председател на ССНМ и главниот во канцеларијата Дарко Доридански, извршниот директор, се на располагање на медиумските работници, на новинарите, на сите што се во оваа професија. Павле, ме интересира со што се занимавате повеќе, со унапредување на односите, со фаќање на некакви европски теркови или со обезбедување на елементарни услови? Ние за волја на вистината, може би ова поразително и што ќе го констатираме, е дека се уште се занимаваме со рудиментирани форми на кршење на работничките права. Ние се уште имаме такви банални состојби каде што луѓе се бркаат од работа со кршење на договорот за вработување, ако воопшто постои таков договор за вработување, се прекинуваат договори за вработување на трудници, наши колешки, не се исплаќаат надоместоци, да не зборувам пак за додатоци на плати и празнични и најновата верзија на законот за работа во недела. Така што ние имаме еден корпус на проблеми кои се во основата на работничките права, од друга страна треба и нашата цел е да целиме кон подобрување на условите и видоизменување на нашата професија со оглед на новите технологии и теркови кои се наметнуваат неминовно, тоа знаеме, дигитализацијата, интернетот, состојби со кои се соочуваме, а кои морат постојано да бидат на корелација пак со работничките права, корот на нашата професија. Затоа што ние сега се доведовме во состојба, имаме постоечки закон за работни односи, претпоставаме понатака тоа ќе го разговараме околу колективните договори, од друга страна имаме толку видоизменети состојби, односно нашите позиции се променија и сега сме 24 часа ангажирани, а тоа не е баш и така добро регулирано во постоечките законски регулативи. И тука мораме постојано да правиме баланс и се стремиме да правиме баланс, но за жал и волја на вистината, многу од нашето време и нашиот ангажман е обременет, пак ќе кажам, поразително со состојби кои требаше во овие 10 години, 12 години да ги надминеме, а тоа е брутално кршење на работничките права. Во насока на тоа, затоа што по се што наброја можеме некоја оценка да дадеме за тоа и во каква состојба е новинарството, што е повеќе од катастрофална, а во моментов се уписите уписите на факултетите и можеме да забележиме пак некои загрижувачки бројки на тоа дека па и младите немаат некој интерес да влезат во оваа професија. Сега, дали ги плашиме со овие разговори дека нема баш светла иднина оваа професија, како да ги натераме да дојдат, затоа што некој просек веќе во нашите редакции се луѓе што имаат 30 години, каде што во Европа тие веќе не се сметаат за млади новинари, а кај нас е малце поинаква ситуацијата. Ќе остане ли седмата сила без наследници? Нели е подобро јас да го поставам прашање, ти да го одговориш, ама добро за и уште биолошки се важам за млад, 35-та година, така што доследно да одговорим на ова прашање. Јас многу често сум размислил на ова прашање, пред се лично надвор од она што го работиме, нели, како вокација новинар и председател на синдикатот, е дали треба да се биде овде. При нашите истражувања и анкети добро знаете дека говорат дека 2/3 од присутните вработени во нашата професија сака да ја напуштат и да се заменат. Ние лесно ќе дадеме одговор на ова прашање. Ниски плати, договори за вработување кои ги нема, бидејќи луѓето не може да си уплатат за стан, автомобил, за основни потреби, така што нерегулирани односи. Меѓутоа, ако се вратиме наназад и пред 100 години, нашата професија не била регулирана, па била публицитетна, па била посакувана, така што мене повеќе ме загрижува е зошто младите не партиципираат и со порив и со цел, а тоа и наша обврска да им наметнеме, дека мораат да дојдат во нашата професија и понатака да продолжат да се борат да ги подобруваат состојбите. Јас мислам дека не постои идеална професија каде што не се соочуваат вработените со аномалии и нови предизвици и самото време кои ги носи промените технолошки.
цивилизацијски, меѓутоа не треба да бидат разочарани младите, затоа што со ангажман, затоа што со партиципирање во членски организации, затоа што со постојани идеи и нормално сето тоа без страв, ослободени од било какви закани и страв, можат да променат многу работи. Меѓутоа, пред се јас мислам дека младите не партиципираат, односно не го поминуваат првиот прак, тој да се запишат на факултетот за новинарство при Универзитетот Кирил и Методи, е затоа што нашата професија многу загуби на публицитет. Јас морам да бидам искрен и уште еднаш да го вратам тој период кога нашата професија беше на вид паричка за подкурсување помеѓу политичките партии и закрвените сили. И се уште можеби тоа сега не е толку изразено за да можат да го така да го восприемаат оние кои сакаат да влезат во оваа професија, но јас мислам дека многу загубивме на публицитетот, позитивниот публицитет, односно го загубивме ореолот на нашата професија дека е нешто благородно. И нашата професија доби еден негативен контекст дека ние сме нечии слуги, дека ние одработуваме еден цел дискурс во кој терминологијата, тие се грозни термини, не сакам да се навраќам на тоа дека ние сме некакви платеници, дека ние сме политички мегафони, држачи на микрофони, па до каде се не отиде. Јас мислам дека од една страна работничките права, односно можностите кои ги нуди цел тој корпус, нашата професија, и од друга страна е оваа потемната страна на она што ни се случуваше. Така што мораме да си го вратиме сејајот на нашата професија, а пак тоа е наша обврска на младите. Павле, ССНМ е самостојна организација во една специфична професија, па да речам и специфичен простор. Ние мора да соопштиме една многу важна работа, а тоа е дека ССНМ во моментов не дели полутки, романско производство и кашкавал. Единственото со што можеме да излеземе пред нашите колеги е тоа дека водиме грижа за нив и дека за нив води грижа и правниот тим на ССНМ. Делиме бенефиции, нудиме бенефиции, овозможуваме бенефиции и сме многу често сме воделе таа дебата, сега си во друга улога, знаеш и самиот, многу добро. Меѓутоа јас не би се откажал од тоа дека и синдикатот треба да нуди бенефиции. Се соочив со таква ситуација, дури од далечната Данска пристигат информации кога се вмрежуваме на светско ниво Меѓународната федерација на новинари. И таму има бенефиции, особено преку здравствениот систем, така што не треба тоа да го веднаш негираме. Меѓутоа, од друга страна, јас мислам дека најважното нешто што е нуклеусот и смислот и целта на нашето постоење е здружувањето. Преопшто е да кажеме здружувањето. Меѓутоа, ако ги погледнеме низ само неколку примери, нештата ќе видиме дека само здружени можеме да издействуваме некаква цел. Никогаш поединецот не го победил системот. Да не се враќаме на Франц Кафки и така натаму и пишувано и творено е на таа тема, дека само здружени можеме да оствариме некоја цел. Кога велиме оствариме некоја цел, тоа е да победиме некој работодавач ако го крши законите, или пак да коригираме државата ако има некои аномалии во законодавството, или да подобриме некое законодавство. Нашата сила е во здружувањето. Нашата моќ е во здружувањето. Колку сме побројни, толку сме посилни, толку побрзо ќе ги работите издействуваме. Меѓутоа, секако, на крајот, нашите членови мораат и нешто да ползуваат. И тоа не е срамно да се каже. И тоа не е грев да се акцентира, затоа што секој сака да се чувствува дека е дел од нешто и секој сака да се чувствува дека некој друг каде што партиципира е тука за него. За волја на вистината, нашиот адвокат има полни раце работа и тоа мораме да го признаеме јавно. Можеби не треба да е така. Добро е да го користиме само советодавно, а ние се уште го користиме за решавање на многу работнички спорови. Нели нормално не можеме да откриваме понатака, тоа се лични индивидуални информации, но тука е правната помош и пред се тука е советодавната помош. Сите ние сме овде за нашите членови. Секој од нас акумулирал одредено искуство, одредено поле, затоа што нашето поле на действување е огромно, така што имаме силни поединци,
полни со искуство и можеме веднаш да интервенираме во било која ситуација. Мислам дека нашите членови тоа многу добро го препознаваат и затоа синдикатот ССНМ е единствен. За да бидеме интересни, за да бидеме забавни, за да бидеме гледливи. Овој видео подкаст на ССНМ во неговото дебитантско издание, тука некаде ќе го заокружиме. Павле Беловски, како човек, не како председател на ССНМ, е лик кој што може да говори долго и сигурно тоа ќе бидат забавни теми, особено за колегите новинари и за медиумските работници. Но предлагам овде да завршиме. Во следната епизода ќе го имаме нашиот пробоно адвокат, пробоно за колегите, Горан Андреевски. А сега, Теодора, би можеле на нашите колеги да им објасниме повторно, најпластично, како тоа се станува член на ССН? Станете уште денеска член на Синдикатот на новинари и медиумски работници со тоа што може да побарате од вашиот синдикален представник и спринтана верзија на пристапниците за членство, што подоцна подполнета со вашите генерали, со име, презиме, мејл и телефонски број, може да ја однесете до сметководство, преку кое секој месец одредена сума, зависно од тоа на каков тип на договор сте, ќе се плаќа чланарина. Втора опција, што може би и подостапна и полесна и може тоа да го направите од било каде, и дали е тоа телефон, дали е од лаптоп, дали сте дома или излезани некаде, може да се потполни на нашата страница ssnm.org.mk на истиот принцип, со тоа што нема потреба од симнување на PDF верзијата, туку може директно во системот да ги напишете податоците кои ви ги бараат, да платите чланарина електронски и ние во нашата база на членство ќе добиеме известување дека сте член на синдикатот. Потоа, дали вие индивидуално или преку вашиот синдикален представник, може да ни испратите, дали е тоа на Viber, дали на мејл или преку други канали преку кои самите комуницираме, ваша фотографија која треба да е со големина како за лична карта или за пасош, зависи каква имате, и ќе ви биде изработена членска картичка со која потоа може да ги користите бенефициите кои ги има синдикатот подготвено за нашите членови, а листата на бенефиции може да ја најдете на нашата веб страница. Ова беше детално објаснување на начинот на кој што може да станете член на ССНМ, иако длабоко сме уверени дека вие тоа и го знаете. Патот до нас, до вашата организација е многу лесен, многу едноставен. Овде ставаме точка на првата епизода од едицијата на видеоподкастот на ССНМ на каналот на YouTube. Теди? Павле, ти благодарам што заедно го отворивме и го започнавме овој подкаст. Ќе се гледам и понатаму и вака пред камери, затоа што верувам дека ќе има потреба од твоето присуство на овој видео подкаст, а како што ние најавивме за 15 дена ја гледаме новата епизода со нов гости на видео подкастот, а до тогаш може да не следите на нашата Facebook страна, на Twitter и преку ньюслетерот што го добивате постојано на имејл. Почитувани колеги, стварно ви благодарам. Секоја можност, секоја прилика е многу корисна пред се за нас, така што остануваме ССНМ единствени. Ви благодарам. Павле Беловски, канцеларијата на ССНМ, 24 часа, 7 дена во неделата, низ целата година. Ви стојат на располагање, јавете ни се за добро. Кога имаме проблеми, стоиме на располагање, иако работиме на тоа, во интерес на сите, нив да ги анулираме или да ги намалиме.